Почитувани сограѓани, денес, како кандидат за градоначалник на Општина Кочани, ви се обраќам од една локација од урбаниот дел на Кочани, од каде ќе ви го представам следниот нов проект, за кој се надевам дека после дадената ваша доверба на 15. октомври, заедно ќе отпочнеме неговата реализација. Сакам на ова моје обраќање да му дадете посебно значење затоа што мислам дека овој проект е многу значаен за нашата иднина на Кочани, а тоа се младите. Со овој проект се планира да се обезбедат нови и ефтини домови, ефтини куќи за младите, за да си стекнат младите свој дом, свое место, кај што ќе растат среќни семејства. Онаму каде што СДС би можеле да планираат и да не ги населат мигрантите, ќе има нова населба, ама за нашите сограѓани. Да, за нашите млади сограѓани од ова место во населбата Дрчевик, поточно на локацијата над каналот, каде што Општина Кочани има градежно земјиште на површина од 16,5 хектари, ќе има нова населба за нашите граѓани, каде што ќе се предвидат повеќе од 100 парцели за младите, како би се стекнале со ефтина куќа по најповолни услови. На ова земјиште се работи нов детален урбанистички план, со што ќе го поделиме на парцели од по 200 до 250 метри квадратни за млади, а со одлука на Советот ќе им го дадеме бесплатно и ќе ги ослободиме од комунали. Со такви услови, со земјиште без пари, со ослободување од комунали, младите кочанчани за себе ќе можат да се изградат куќа која ќе ги чини 250 до 300 евра метар квадратен. Па така, за куќа од 80 до 100 метри квадратни би чинела 20 до 30 илјади евра. Драги сограѓани, со овој проект Општина Кочани директно би им излегла во пресрет на младите семејства во општината и вака би им ги дала стимул за подобар живот во Кочани. Кочанчани, драги пријатели, се познаваме од поодамна. Кандидатите за градоначалници во Општина Кочани најпрвин треба да покажат искреност и почит кон сограѓаните, а како второ треба да имаат јасна визија и конкретни мерки за секој жител на општината. Ние, како ВМРО-ДПМН, продолжуваме неуморно со уште поголема енергија и поголема желба за поубаво Кочани. А за ова мора да се знае. Може би не попречија на референдум да се изјасниме за населувањето на мигрантите, но на 15. октомври со масовна ваша подршка за реден број 13, сите ние ќе им дадеме дознаење. Секогаш работа, секогаш Македонија, секогаш Кочани. Да сте живи и здрави. Ви благодарам.